Председателот на Европскиот совет, господинот Доналд Туск, денеска е во посета на Северна Македонија. Доналд Туск и премиерот Зоран Заев во владата дадоа изјави, иако беше најавена пресконференција, тоа не беше, бидејќи не беа дозволени новинарски прашања, беа само изјави о господинот Заев и господинот Туск. И тука господинот Туск кажа дека тој дошол во Скопје да ја пренесе пораката на европските лидери, дека земјава направила се што треба да направи за да добие датум за почеток на преговорите. Доналд Туск кажа дека и во јуни тој се залагал Северна Македонија и Албанија да добијат датум за почеток на преговорите, кога земјите членки на Европската Унија кажале дека во октомври ќе ја донеса таа одлука и Туск вели дека сега е време за таа одлука, дека таа не треба да се одложува и дека земјава направила се што треба да се направи. Доналд Туск кажа дека Северна Македонија е шампион во спроведувањето на реформите, шампион на зрелоста, на политичката зрелост, како што кажа, уште еднаш ги пофали напорите за реформи, за решавање на конфликти, иако рече и дека тука секогаш е и проблемот со имплементација на законите, но рече дека верува дека земјава ќе се справи и со тоа. Од друга страна, премиерот Заев повтори дека владата кажала повеќе пати до сега дека е направено се што треба, дека после сите препораки кои се добиени од страна на Европската комисија, Северна Македонија треба да почне преговори со Европската Унија, и Заев рече дека нема причина до крајот на годинава да не се одржи и таа меѓувладина конференција заедно со Европската Унија и да се почне првото поглавје од преговорите. Заев рече и дека е свесен и за недостатоците, за борбата против корупцијата, за владењето на правото, а го спомна и случајот рекет за кој вели дека сега на тест се правосудните органи. Да ги видиме изјавите на господинот Туск и на господинот Заев. Северна Македонија си ја заврши работата и сега е ред на лидерите на Европската Унија да го завршат своето, порача председателот на Европскиот Совет Доналд Туск од владата после средбата со премиерот Зоран Заев. Председателот на Европскиот Совет подсети дека уште во јуни им кажал на европските лидери дека треба да одредат датум за преговори за Македонија и Албанија. Напорите на вашата земја во последните неколку години беа извонредни. Заедно ние ги издржавме една од најтешките миграцијски кризи, која што следеше по Втората светска војна. Вашата земја го помина овој тест подобро од многу земји членки на Европската Унија. Вие најдовте решение на драматичните политички кризи во вашата земја. Решение засновано на демократски принципи и преку вашиот договор за пријателство со Бугарија и преспанскиот договор со Република Грција, вие станавте шампиони на политичкиот национализам и политичка зрелост во вашиот регион. Ова достигнување е на вистина импресивно, меѓународно признато и не треба да биде залудно сватено од страна на Европската Унија. После 10 препораки од Европската Унија и постигнатите резултати, премиерот Заев вели дека земјава заслужува датум за преговори. Нашите очекувања и амбиции за Советот на Европската Унија за Советот на ЕУ на 15 октомври и Европскиот Совет на 17 и 18 октомври се освојување на одлука за отварање преговори за пристапување без понатомошно одложување. Председателот Туск ќе ја председава таа за нас историска седница на Европскиот Совет, каде лидерите на државите членки на Европската Унија треба да ја потврдат оваа одлука. Туск додаде дека Унијата е задоволна и од темпото на реформските процеси. Јас сакам да биде кристално јасно дека не постои сомнеж во Брисел во врска со вашата политичка обврска кон владењето на правото и борбата против корупција. Секако, секој може во секое време и секаде да го оспори ова, особено кога станува збор за имплементацијата, но ние многу добро знаеме дека вашата влада е одлучна и постојна во ова. Премиерот Заев сепак признава дека постојат и предизвици на европскиот пат. Обврските за спроведување на понатамошните резултати продолжуваат, особено во областа на владење на правото. Во решавањето на предизвиците
со кои се соочуваме целосно, сме ангажирани во согласност со европските вредности и стандарди. Во тие рамки ги гледаме и дебатата за законот за јавното обвинителство. Случајот рекет е силен тест за судството и за успех на реформите. Институционалното разрешување на овој и на сите случаеви ќе ја докаже независноста на правосудниот систем и јасната политичка волја за борба против корупцијата. Од Скопје, Туск продолжува за Тирана, каде владата исто така се надева дека ќе добие датум за почеток на преговори со Европската Унија во октомври. Неизвестно е дали тоа ќе се случи со оглед на длабоката политичка криза во Албанија и негативниот став во неколку европски земји, пред се во Холандија и Франција. Доналд Туск денеска се сретна и со председателот Стево Пендаровски, од кого добил уверување дека земјава ги направила сите потребни реформи за да добие датум, но Пендаровски го посетил Туск и за тешките избори кои Северна Македонија морала да ги направи, за тешките компромиси, го спомнал и договорот за добрососедство со Бугарија и секако и преспанскиот договор, и кажал дека Македонија конечно очекува и заслужува да добие датум за почеток на преговорите. Инаку да споменеме дека во ноември годинава го истекува и мандатот на Доналд Туск како председател на Европскиот совет, и ова на некој начин може да се смета и за негова проштална турнеја.